Овој понеделник и вторник, најниската цена во градот, само за вас. Сето две туни риомаре 160 грама за само 259 денари плюс 500 поени и кравјо сирење Георгиеви 1 килограм за само 164 денари плюс 100 поени на вашата поен плюс картичка. Една картичка без број привилегии. Мој Тинекс Клуб.